На Македонија ќе ѝ бидат потребни 56 години за да го достигне стандардот на земјите од Европската Унија, покажува извештајот изработен од осум организации од целиот регион, кои една година работеле на анализа за приближувањето на земјите од Западен Балкан кон Европската Унија. Според резултатите, Македонија најбрзо напредува во здравството и дигитализацијата, додека за социјалните политики и инфраструктурата се проценува дека е потребно повеќе од еден век за да се стигне европскиот просек. И извештајот за Македонија кажуваат дека, доколку ги земеме трендовите во изминатите 5 години и ги видиме таргетите како просек на стандардот за живот и услови за живеење во Европската Унија, ќе ни бидат потребни 56 години за да го постигнеме тој просек. Според податоците, временската рамка за достигнување на европскиот просек по области изгледа вака. Економија, 59 години, социјален развој, повеќе од 100 години, здравство, 7 години, образование, далеку, не може точно да се предвиди, владеење, 40 години, животна средина, далеку, не може точно да се предвиди, дигитализација, 16 години, инфраструктура, повеќе од 100 години. Истражувањето покажува дека постојат фактори кои може значително да го забрзаат процесот. Потребно е да се работи на економијата, социјалните политики и дигитализацијата, со што дел од времето од 56 години би можело да се преполови. Како најважно се наведува растот на платите, што би придонел за поголема продуктивност на работниците. Во рамки на истражувањето направени се сценарија кои што ни кажуваат дали ова период ќе се намали доколку имаме полноправно членство во Европската Унија, имаме пристап до пазарот, односно заедничкиот европски пазар, имаме пристап до фондови или пак имаме продолжена институционална поддршка. Овие податоци се дел од извештајот што денеска го објави Здружението за истражување и анализи ЗМАИ, изработен како резултат на една годишна работа на осум организации од регионот, кои се фокусираат на приближувањето на земјите од Западен Балкан кон Европската Унија.